Директорот на ЦИА, Мајк Помпео, во американскиот Ентерпрајз институт изјави дека тој го гледа рускиот претседател Владимир Путин како човек наклонет кон враќањето на величината и славата на поранешниот Советски сојуз. You know, our assessment of Vladimir Putin's intentions haven't changed. He continues to view the greatest failure of the last century to have been the dissolution of the Soviet Union. He is bent on returning the former Soviet Union to its greatness and glory. Помпео смета дека Путин секојдневно се буди со таквата мисла, додека втора негова мисла била, како што рече, повторниот негов избор за претседател. Those are related in some ways. That is, I think as he moves about the world, he is conveying back to his domestic audience the imperial power of the Russian people. He hasn't changed. При тоа Помпео изјави дека администрацијата на претседателот Доналд Трамп е свесна за таквото негово држење и затоа треба Соединетите држави да продолжат да возвраќаат. Директорот на ЦИА Помпео во врска со Северна Кореја изјави дека нејзината нуклеарна програма станува се поопасна за Соединетите држави и оти Пјонг се обидува да развие способност за покренување симултани напади. Тој додаде дека ЦИА верува оти севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун нема за цел само задржување на режимот во земјата, туку сакал да го искористи оружјето за остварување на неговата главна намера – власт врз двете Кореи. And so, we do believe that Kim Jong Un, given these tool sets, would use them for things besides simply regime protection. And that is to put pressure on what is his ultimate goal, which is reunification of the peninsula under his authority. Токму тоа според Помпео ја зголемува опасноста од можноста дека Ким Џонг Ун е подготвен да го искористи оружјето што го поседува.